Втора категорија. Програма што не се препорачува за деца под 8 години, за чие следење се препорачува надзор од родител или старател. Барате некого? Siktir sen be. Те закачи, ми се измолкна. Одам да јавам, ти по него.
Орце. Кој? Орце. Што сакаш? Морам да го видам Митре. Што има? Нешто не е во ред? Уште трае состанокот на комитетот. Не знам. Треба да се јавам. Морам. Отоманската империја си останува феудално-деспотска монархија во која стенкаат многу поробени народи, меѓу кои и нашиот народ. Империјата слабе е однатре, трули. Однадвор ја притискаат големите европски сили, Русија, Австро-Унгарија, Франција, Англија, гледајќи си ги своите собствени интереси. Империјата ја викаат болесникот на Босфор. Но патот до нашата слобода сепак е тежок. Тежок. Крвав. Нема слобода без крв. Султанот Абдулхамид II не мисли никому да подарува слобода. Напротив, вие сите знаете дека за народите се полни со Ранеци. Караспир, ако дошо тушкаше наоколу, ни поба, не одраце. Мене ми побегна. македонскиот Мине. народ е решен да ги а за тоа се повеќе и повеќе се создаваат необходните услови. Нашата цел е општонародно востание кое треба добро да се подготви за да успее. Ослободувањето на Македонија зависи само од внатрешно востание. Тука туѓи штикови не се потребни. Секој што мисли поинаку, се лаже себе си, а ги лаже и другите. Смрт или слобода, рече пред малку Василе. Така ли е, Василе? Така пишува на нашето знаме, војвода. А јас само тоа знам да кажам. Па со тие зборови и би го завршиле овој состанок. Зборови, зборови, зборови. Само ножот треба да зборува. Со зборот треба да се разбуди секој човек, сиот народ, сите македонци. А и другите треба да се придобијат за делото. Власи, арнаути. Треба да се каже дека и сите турци не се исти. Треба да се прави разлика и меѓу нив. Исто така, на сите соседни народи треба да им се каже дека ние одиме по свој пат со своји сили. А сме за братство, за соработка, за културен надпревар меѓу народите. Ножот. Нашиот нож е нашата организација, Лука. Таа треба да се кали. Незините чети. Браќа, да сте живи здрави сите. Сега сите одете си дома на задниот излез. Не, војвода. Каде ти, тамо и ние. Сторете како што реков. Ние одиме на предната порта. Одиме кон нив, само мирно.
Господинот Андро Дуко, Точно. трговецот од Солун, а? А овој? Тој е мојот помошник. Кери Мага. Ти очигледно си залутал во Долна Мала, а? Муса, Ахмет, испратете го господинот трговец до неговиот хотел. Мораме да внимаваме. Улиците се полни со разбойници. На царските трговци не смее ни влакно да им фали од главата. Ајде. Пеќе ефенди. Господин Андро, Да? госпогицата Сара ве моли да повелите кај неа за час. Благодарам. Да. Господица Сара. Не знам зашто ме поканивте, господице Сара. Господине Андро, вчера од Солун добив едно шише коњак од брат ми Исак. Вечерва ние двајцата први ќе го пробаме. Ето затоа ве поканив. Повелете, седнете. Благодарам. Вие сноште толку убаво ми раскажувавте за Солун. И сега ќе наздравиме во тоа име. Иако јас не би смеела поради грлото. На здравие. На здравие и за убавиот Солун. Да, за убавиот Солун. Никогаш повеќе јас не ќе се вратам во Солун, господине Андро. Никогаш. Не сум веќе така млада. Стара мома. Немам кураж да се вратам во мојот Солун. Ај ми се допаѓа овој мој хотел. Навистина го сакам. А може би и нешто друго. Да? Пристигна Сулейман бек. Добро може. И значи вие утре се заминувате? Да. Само 2 дена во овој мој рај. Се чувствувам како да сум ваш гостин толку години. Благодарам. Се надевам пријатно се чувствувавте сношти со Сулейман бек и со мсје Жон. Да, многу пријатно. Токму затоа вечерва ве поканувам сите тројца да бидете мои гости. Иако не се чувствувам многу добро. Тогаш, јас ке морам за малку да се повлечам во својата соба, господице Сара. Ке бидеме на истата маса како сношти. Тој е тука поради мене, по наредба на Кери Мага. Ке разговарам со кајмакамот, ке се жалам. Кери Мага ме варди од разбойници, господице Сара. Нема потреба да го вознемирувате кајмакамот. Добро.
Ме зачудува оваа благородна постапка на Керемага, тој некому да сака добро. А биенто... Едниот зад ти е долу, пред влезот. Секој си ја врши својата работа, Ванде. А на турчено пред врата можам да му го извадам гркленот со 2 прста, нема ни да кркне војвода. Јас сум господин Андро Дуко, солунски трговец на Ангро. Купувам жито, кожа, волна и така натаму. Затоа имам царски документи, а ти си мој помошник. Јасно. Затоа не смеам да носам ниту нож, ниту пиштол. Точно. Сепак на турчино би му го извадил гркленот со 2 прста. Добро, добро. Не лути се, војвода. Јас сум Војвода Андро Дуко, трговец од Солун. Слушај, Ванде. Сега ќе слеземе долу во ресторанот. Ќе видам гости на господица Сара. А ти немој случајно да припукаш. Да припукам јас? А со што? Селаме, Хасан Ефенди. Сејам, Керимага. Морам веднаш кај кајмакамот. Нешто се договара со Мустафа, кадијата. Играат шак. Не знам дали добива или губи. Итно е. И онај? И тој. Добро. Повели. Кајмакам Ефенди. О, Керимага, Буирум, šta имам? Можеш да ми кажеш победив? Го видов оној трговец, ѓавор. Андро Дуко, во Долна Мала пред половина час. И? Таму бил на таен состанок. Ево овој овде може да каже се поред. Кажи.
Камакам Ефенди, тој излезе од хотелот приквечер заедно со својот помошник. И јас по нив. Ама кај Дона Мала му ја изгубив трагата. Си му ја изгубил трагата? Да. Ти царски леп јадеш за бадијела, а? Ме спотера едно куче и избегав. Ти си кучер. Чоро кучер! Проштавај, Камакам Ефенди. Проштавај. Еде, кажи. Потоа ме спотера едни двајца и едва и си извадгав жива... Доста! Ништо не го разберам овој ѓавор. Каде е сега тој Дуко? Во хотелот. Моите луѓе го држат на око. Тоа е добро. Што мислиш ти, Кадија Ефендим? Да го апсиме тој ѓаур или да чекаме Абер од Солун, а? Прво, на овој песенек да му се удрат 25 стапови по газот. Со задоволство, Кадија Ефенди. Второ, да се чека на Аберот од Солун. Да видиме кој е тој Андро Дуко. Може тој ѓаур е војводата Гоцо. Може би тој е навистина солунски трговец. Тој е виден да седи на една маса со Жан од францускиот конзулат. Најарно ќе биде да чекаме на Аверот од Солун. Може. Камакам Ефенди, јас гарантирам дека тој е Гоце, најголемиот душман на нашиот султан, на нашиот татко. Да живее нашиот султан, таткото наш. Гарантираш, е? А со што гарантираш дека тој е Гоцо војвода? Со глава, Камакам Ефенди. Ти татка си би го предал Караспина, а? Би, Камакам Ефенди за султанот. И мајка си би ја предал. Би, Камакам Ефенди за султанот. Убаво. Ги сакаш ли златниците? Многу, Камакам Ефенди, многу. Земи. Евала, Камакам Ефенди, евала. Керимага, Повели, Камакам Ефенди. ти да не заборавиш. 25 стапа да му се удрат на овој. Удри му 30, Керимага. Има дебел газ. Евала. Телеграма од Солун за Дуко. Податоци ќе испратат во текот на утрешниот ден. Ќе чекаме до утре, Керимага. Не ми се допаѓа, но ќе чекаме, Камакам Ефенди. Lie, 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 lie.
la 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 la. Teče sena ubavica, teče tihko peki, teče sena ubavica, teče tihko peki. Paris, Paris, ti si ist, ubav sjajen, večno ist. J'aime Paris, j'aime Paris, ubav sjajen, večno ist. Paris, Paris, večno ist, ubav sjajen, večno ist. J'aime Paris, j'aime Paris, ubav sjajen, j'aime Paris. La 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 Jolie chanson, Monsieur Jean. Франция, моята Франция. Парис, Парис, месье Жан. Тоа ме подсетува на моите студии во Парис. Уи. Франција е Франција, но Парис е Парис. Па тоа е исто, монами. Франција, Парис, Парис, Франција, исто. Сара пресечи дали е исто Франција и Парис. Не знам, пријателу. Навистина не знам. Јас сум од Солун и Солун за мене е најлеп. Но јас толку многу ти имам зборувано за Парис. Замислете, господине Андро, тој најмногу од се го сака Парис. Тој од него дури и своја невеста би направил. Јас сепак мислам дека тоа е чиста лудост. Се разбира дека е чиста лудост, господица Сара. Господине Дуко. Јас така мислам, Бегу. Таа може така да мисли и да рече. Ти можеш да мислиш, но не смееш да речеш. Ѓаур. Бегу. Сулейман Бегу. Господине Андро. Сулеймане. А го сака? И јас мислам така. И тој ја сака неја. Да се напиеме, монами. За ваше здравие, месие Жан. И за Франција. За Парис. Мерси. И за вашиот роден... Кукуш. Уи. За вашиот убав кукуш. Кукуш, месие Жан. Тоа е обично мало место во Македонија. И за Македонија, монами. Еве ги се враќаат. Браво. Ето така, сега пак сме сите заедно. А сега вие двајца подајте си рака. Така. Господине Дуко. Повелете, Бегу. Зошто Парис не може да се сака повеќе од се, па да се направи дури и своја невеста?
Затоа што само својата земја човек може да ја сака толку многу. Дури да ја направи мајка и невеста. Мсју Жан, па тие пак ќе пламнат. Pepino, magija, trik, halucinacija, telepatija, iluzija, iluminacija, perpetuum mobile, hokus pokus preparandus, đavoli, vragoli, Pepi, Pepino. Господине Дуко. Молам. Вие сакавте од мене да купите 2 коња. Јас ви реков дека немам коњи за продавање. Точно. Дојдете утре во мојот коњарник да си одберете. Благодарам, бего. Утре сте сите мои гости на Чифрикот. Ќе дојдам да ве земам изутрина. Убаво, бегу, убаво. Мерси, монами. Моето почитување, господице Сара. О, Кери Мага. Убава програма. Господа. Бонсуар, месие офисија. Повелете, Кери Мага. Седнете. Благодарам. Во Солун гледав еден илузионист, Папагали. Да, Гали Папагали. И јас сум го гледал. Вешто човече, да. За колко станува збор, господине трговец? За Гали Папагали, илузионист од Солун. А така, од Солун. Се што има таму. А во Париз гледав еден индиски илузионист. Тој забиваше црна кама во своите голи гради и оттаму вадеше бел булат. Па тој е невозможно. Фантастично, монами, фантастично. Да, јас тоа 3 пати го гледав таму. Убаво, бегу. Но секој не може да биде 10 години во Париз. Треба некој да биде и овде, да ја варти земјава. Затоа си платен, Кери Мага. Ќе ја вардиш. Се разбира, судебен бек. Ако треба и без пари ќе ја браниме земјава, само ти кажам. Кога сум во кафеа на Кери Мага, сакам да уживам и да разговарам со пријателите. Секако, Сулейман бек. Си одам. Зашто толку бргу, Кери Мага? Останете уште малку. Наминав само да видам дали нашиот трговец Таса жив и здрав од Долна Мала во твојот хотел, господице Сара. Затоа дојдов. А како што гледам, тој е и жив и здрав. Благодарам, Кери Мага, за грижата и вниманието. Јас имам една забелешка, Кери Мага.
Некако ич не сакам да гледам запти низ мојот хотел. A to, gospođice Sara. Сам. Musa. Da? Što boraš ti ovde? Gas? Da te nema. Ете, bitno i to, gospođice Sara. Да, Кери Мага. Повели, Кери Мага. Повели. Той od сега ќе биде покрај нашиот трговец, gospođice Sara. Да го варти од разбойници. Слушна, Караспиро? Или може би не знаеш кој е господинот Дуко, а? Чув, Ефедем, чув. Јас, како не го познавам господинот Дуко, јас секогаш и знам сите оние што треба да се знаат. Јас, ако треба за господинот трговец, во вода, во оган, ќе се фрлам. Добро, Јас... добро. Доста оди. Добро, Кери Мага, добро. Готово, gospođice Sara. Trgovec, a? E pa, dobra noć. Добра ноќ, Керим Ага. Кери Мага, Караспиро, Муса. Мислам дека не требаше да се враќам од Париз, месије Жан. Секој сака да се врати во својата земја, Монами. Зар не, месија Андро? Земјата е како мајката, месија. Да, уи. Која е твојата земја? Ова истата. Која? Македонија. Што си ти, господине Дуко? Јас сум македонец, Сулейман Бек. Хеј, каде ви? Јас морам да се приберам во својата соба, gospođice Сара, утре ме чека долг пат. И јас мислам дека е време да си одам. А и ти, Сара, не си добра, треба да си легнеш. Месије Жан, ако кажете и вие дека треба да си одите, тогаш... Уи, мадмазел. И јас мислам дека треба да си одиме порано за утрешната посета на чифликот на Сулейман Бек да бидеме посвежи. А? Дјало, вануи. Месије? Сулейман Бек, значи ќе се видиме утре наутро. За вас имам подготвено едно малечко и пријатно изненадување. Да живее султанот! Да живее! Долу кодошите! Долу кодошите! Кој кодаш? Што кодаш, кодаш? Што е? Кери Мага е се уште долу со неколку запти. Добро е, значи, не вардат од разбойници и ајдуци. Ќе тргнеш? Гледаш ли нешто?
голема мешаница војвода. Не го гледам Керимага. Керимага! Панте! Остави го пише. Утре ќе мораме да заминеме. Легни одмори малку. Bonjour, mademoiselle Sara. Comment ça va? Господине Андро. Месье Жан, какви се твоите информации за она што синоќа се случуваше пред хотелот? Се што се зборува, јас само тебе можам да ти верувам. Еден комита е убиен, монами. Сега бил поставен кај Долномалскиот мост. А се зборува дека и Керимага е ранет. Така значи. Абдула, терај на горниот мост. Заповедано е да се вози према Долномалскиот мост. Терај на горниот. Пеки, ефенди, пеки. Ај. Надвор од градот може само преку долниот мост, бегу. Така нареди кај Макамот. Абдула, сврти лево по надолниот мост. Пеки. Ајде. Полека, Абдула, внимавај. Ајде, Свето, бегај, ајде, Машко, полека. Тоа е лудата Цвета. Видбе, камо бе! Бегај, Цвето! Тръгни се, Цвето, ќе те удрам! Летала столица, та пепелица, и конче бело, а то и нема раце. Господице Сара. Господа. Керимага, ба вие сте навистина ранет. Ранет, но жив, господице Сара. Те чували добро од разбойници мој од Караспиро, господине трговец? Па убава веселба со гостите, Сулейман бек. Терај, Абдула, најбрзо што можеш. Ајде. Ајде,
Trgnuvaj ka Raspiro. Teraj! Ajde, Arab! Stój! Begu, što ti je? Sulejmane? Ništa. Ne mi je ništa. Sve ovo je tvoje. Tvoja zemlja. Moja. Monami. Da se simnem, a? Ne. Gospodine Duko. Da? Ti molčiš. Keri Maga je zver. Da može той секој ден ќе набива по една глава на кол. A takvi kako nego ima mnogo. Ne moraš da gledaš glavi nabijeni na kol ako ne možeš, Sulejman Beg. Parno ki ti beše da si ostaneš u Pariz ako imaš meko srce. Ćuti. A zašto se krevат lugето? Ta raja. Zašto se krevate вие? За своята земја се креваат луѓето. За неа. Ovo je moja zemlja! Moja! Ovo je moja zemlja. Moja. Dovdi me, Begu. Ajde! Ajde! Stasavme. Najposle, gospoda. Ете, господине Дуко, тоа е мојот имот. Големе. Избереш веднаш или првин да се напиеме кафе? Јас сум за тоа веднаш да ги погледам твоите коњи, Бегу. Мене коњите ме интересираат. Така е, господине Дуко. Првин пушката, а потоа коњот се најважни за вистинскиот човек. Да, господине Андро. Неговата најголема страст се коњот и пушката. За него трето нема.
Добре дојде, Сулейман бек. Добре дојдовте, госпогице. Добър ден. Месие. Ефендам. Ибрахим, тој е господинот Дуко, трговец. Ќе одбере коњи. Извадете ги најдобрите. Пеки бегу. А оној кодаш по тебе како куче? Тој ме варди од разбойници по наредба на Керимага. Ајде кај коњите, господине трговец. Селям бегу. Како се викаш? Елмас. Маш. Тој е мојот најмал син бегу. Лjubav. Čekaj da ti dadete jedno šekerče. Знаат. Само се сомневаат. Оној. Може. Ти знаеш што е добар конј. Убав конј. У имат, мазајл. И оној би го зел. Извади ги коњите за господинот Дуко. Пеки ефенди. Керимага. Гледам. Никако да се ослободам од тој крлеш. Благодарам, господине. Ти благодарам тебе и на Господ. Јас сум тука, Сулейман бек. Гледам. Дојден сум службено, поради него. По наредба на кајмакам од Сулейман бек. Чув, Керимага. Господине Андро. Вие сте храбар човек, монами. Браво. Честитам. Честитам, господине Дуко. Да влеземе да се почестиме нешто. Баш убаво бегу. Јас брзам, Сулейман бек. Мене работа ме чека. А кафе ќе пиеме друг пат. Може би еден ден, вака сите заедно. Добро. Твојот управник нека среди за коњите. Ванде, подготви ги документите. Ибрахим, чу. Да, бегу. Да седнеме, месио Жан. Уи, мадмазел. Еве ме случајно пак овде, господине трговец. Се видов. Браво, браво. Сулейман бек. Што е? Тој сака да замине. Да. Треба предпазливо да го задржи што подолго. Тој не смее да си оди додека не добијам известие од кајмакам од Сулейман бек. Очекувам секој час. Изгледа дека тој е оној шејтан што го бараме насекаде. Гоце војвода Сулейман бек.
Тој е или само изгледа дека е? Телеграмата од Солун ќе каже точно. Додека таа не стигне, тој за мене е само Дуко, трговец. Мислам дека е сега моментот. Да, одвај чекам. Монами, еве го ветеното изненадување. Примете го од мене овој скромен подарок. Мерси, месије Жан. Убава е? Да, прекрасна. Да го оставиме оној пес без фес, а? Сулейман Бек е најдобриот стрелец во сиот вилајет. Се е средено со конјите, бегу. Волете, Ибрахим. Ето, господине Дуко, конјите се твои. Одиш без поздрав со мене, господине трговец. Мене ме чека долг пат, Керимага. Јас имам уште многу работа. Тој е Сулейман Бек. Да се фати жив или мртов. Кајмакам Махмуд. Душманите на султанот се душмани на секој од нас, Сулейман Бек. И? Што? Ако оди по патот, ќе мора да се искачи на тумбата зад павилјонот. Ќе мора? Тогаш ќе треба да се пука во него, Сулейман Бек. Одовде не може да се промаши. Пукај, Керим Ага. Сулейман Бек. Јас сум ранет, Сулейман Бек. Ти си најдобриот стрелец во целава околија. Ќе биде многу лошо и за обајцата ако не избега од раце, Сулейман Бек. Не знам како е во твојот Париз, но овде од време на време мора да се пука. А и по некоја глава да се пресече и да се надене на кол, Сулейман Бек. Доста, Керим Ага.
Ени ги. Odovde će biде najdobro da se puka, Sulejman Bek. I na Allahot ti mu bide milo toa što će go stori sega tvoja taraka, Sulejman Bek. Neka bide Allahovata volja. Побегне ѓаурот, а? Musa, Ponif! Kaži, ćeri maga. Najdobrata levica na Balkanot. Namerno nego pogodi. Trebаше да ја зачувам за такви како тебе, Керимага. Керимага! Бегу! Што е? Ništa, mosije. Nema poveće da mu treba. Ибрахим! Доктор! Сулейман, зашто? Ефендија. Зошто? Само Аллах ја знае вистината. Јас реков дека е тој Керимага. Јас со главата тврдев дека е тој. И ете, па кај Кемархам Ефенди тврдев дека сигурно е тој. Гоце, со главата тврдев, живи вера. Со главата, да, со главата. Не, не Керимага! Той шейтан je nedofatljiv, kako oreo. Кој Керимага?